Súbame. Punta. Bota. Dale. O gref. Ora. O gref. Ora. O gref. Ora. O gref. Ora. Dale. Nepristrasnost. Nepristrasnost. Dale. Ništa. Maskota. Maskota. Mastotika. Maskota. Maskota. Tako je. Bravo. Prekrivka. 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 Milifa. P, P. Prekrivka. Mini. Dalje. Mini. Mini. Mustang. Muzika. Mustang. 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 Musaka. Mustang. Ne znam, daj. Daj. Štetnik. Štetnik. Četka. Štetnik. Čet. Š, š. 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 Štetnik. Šetka. Štetnik. Šatka. Štetnik. Ne znam, daj. Samouverenost. Samouverenost. Samobila. Samouverenost. Samouverenost. Taka je samouverenost, dobra je. Ajde. Pijavica. Pijavica. Mravica. P, P. Pijavica. P. P. Pijavica. Pravica. Pijavica. Pravica. P i J. Pijavica. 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 Taka je. Dalje. Reakcija. Reakcija. Razlika. Reakcija. R, R, reakcija. R. Reakcija. Rastika. Ništo. Jedan aplauz. I toliko žive. A zašto pa ne se smenite? Može biti bolje, što znam. Aj, zdravje, zdravje. Super izigrano za kandidatite od ekipa A. Delumno dobro za kandidatite od ekipa B. Sega odime so vtorata igra, so koševite. Da vidime kako damite ке испливаат со кошевите. Ведна се враќаме. Дај бензин, стисни на зеленото копче и почнувај. Ајде да видиме. Ле-ле-ле-ле. Хит ке бидеш дома. Полека кучи. Ајде, полека, полека. Ау. Добро. Не е ништо итно. Имат мене и машки кандидати, така што. Стоп. Добра, зашто толку се одалечуваш? Дојди малце по-близо. На самото... На самиот круг дојди. Те пак се одалеч. Ла, така ми ајде, ајде, види. Така ти оди, а? Оди вам овака, овака, тука, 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 тука. Е, така. Ајде се, така ке ти оди. Ајде да крупче плюс. Ајде. Заста. Ете така, браво, браво. Ајде. Леле. Леле, леле, леле. Изгледа раката нешто не ти иде. Сега гледај джокером, сега гледај тројка, луѓе. Гледајте тројка. О, шеска. Ајде уште едно. Едно барем, едно барем. Епа не иќе. Епа не иќе, не иќе. Застани таму кај телевизор, дај, бегајле. Ништо, ајде да аплаузем овам. Ау, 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 ау. Ајде, Елена. Остај го, остај го. Остај го мечето. И тој се мачеше со тебе заедно. Се вика, ама Елена да заврши играва, го боли на него тука. Ништо, ништо, добро. Еден аплауз за екипа. Ајде таму. Супер беше, ајде, не се кирете. Ние веднаш продолжуваме со екипа, бе. Да видиме, кој ќе вози, Мики Маус или Спайдер? Кој, Мики? Мики ќе ја јава мечката, веднаш се враќаме. Ајде, Мики, дај се од себе.
Možeš i so noze da se butkaš plus, pobrzo da zastane. Poleka. Ajde. Da. Vamo, feeling da imaš malo počustvo. Skoncentriraj se. Ima bateriju. Barem tablata da je pogodiš, a tablata može i da padne dole. Čekaj, do 9 da se istreniram, 10 da dođem. Dobro. Ajde. Ništo, tretoto. Ajde da vidim. Pobrzaj. Neće. Toliko mu, ja? Se lizga, to je. A, se lizga, da, da, poveka. Ej, za malo, za malo. E, barem ovak trojkeva da pogodiš, trojkava... ako ništa drugo. Ne, dva boda, mislim je. Dalje? Da, dva. To je Djokevče. Umesto jedan. Ništo, otide. Ušte 22 sekundi. Barem jedna da... Ne, ne, ne sam po košarkat. Ne si po košarkat, očigledno. Ej, ajde, ušte jedna imaš fora. Ušte 5 sekundi, tamam, da vidim što će se sluši. Ajde, aplauz, 0-0! Spider-Man i Ostego. I Mickey Mouse, ništo. Ti, Miki, so Elena zajedno da vježbate po emisijata, kje mi ostam. Fedna se vraćame, odime sa tretata igra, sejam malku ke pijeme, dosta veše sport. Aplauz za Irena i Elena. Počuva me. Elena, broj od 1 do 4. 4. 4. Paket kafe Elit za domce da se pijete i da evocirate spomeni kako veše u naša ta emisija. I kje si ja snimate i malku, znajete kako je na svadba. Malce kje ti tekne, čekaj koja bet nevesta da se vidim ova ona. E tako kje vide i s ova emisija. Počuva me. Ajde, Irena kje ne peve, mi kaže da kje imala uvam glas. Tvoj nadeš, ljubav da te narečam, dolgo srce mi kradeš, a nikako da se predadeš. Ti si moja srna, šuma je dušava. Cela noć begaš i pred zori zaspiva. Taša Projevski. Bravo, Taša Projevski, točno nam govori. Elena, broj? Dva. Jedan, dva ili tri? Dva. Broj dva. Paket brašno kadino koji si dobijete. 5 kilca za domaćinkata. Ajde. Le noći lutam ulicama, pustim danka. Ti si moja ljubav, najveća na svetu odanka. Kako da ti prežem, koliko te volim, danka. Kad si ti život moj. Hajde, publiko, zajedno. Ja moram da pijem, da danka, danka, volim
Elena? Ej, Danke, danke. Ej, Danka, Danka? Ej, Danka, Danka, da. Ima druga jedna. Ej, Danka, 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 ta je Branka. Ama blisko sme. Danka, ke kaže me i točen odgovor. Tomas Raković. Broj? Tri. Broj. Tri. Dobro. Frotir peškiri. Сега се испотивте тама. Почувам и ренче, ајде. Теби као брат, ојгници хтела, сиви би тива турку одим, сиви добра дела, када ме туга загрли, но ми добро стои, сам себе око улим, i gitaru sklonim. Ja sam staromodan ti, jer ja tugu ne dijelim. Ja slome me, samo posljedna baci. Ne znam. Ne znaš? Pejačem barem. Dženan Lončarević? Ne. Hari. Hari, dobro slušno. Dobro slušno od publika. Hari Matahari. Hari Matahari, dobro. Toliko beše, možda ki trgnu slušalkite. I ja se ki gi povikam, da vidime kako ke peje. Koji ke peje, Miki ili Spider? Miki ke peje, da vidime kako ke peje Miki. Vedno se vraćam. Почуваме со екипата Б, Мики и Спайдер. Број, Спайдермен, број? Број два. Извинете, број два? Два. Ајде. Пакет Фротир производи, Фротир Каделчево за вас. Почуваме. С ноќва ќе играм Край езеро Боса Јужните ветрови нека ја замрсад мојата свилена коса. Под моите нозе и камен се топи, срце не признава поглете, издава мојата љубов се опи. Играј срце, заиграј! Пауза трае, трае. Кој? Благица Павловска. Благица Павловска. Благица е, ама... Петровска. Така е, така е. Супер, ајде. Уште едно? Еден. Еден. Арис де Грас за вас, специјално. Јурили ме плаве, све неке исте као копије. Е, моје плаве, дошле сте ми главе, досадне крвопије. Читав живот јурили ме буце, истизале ме увек вештије. Румене буце, имао сам во стуце, сад бих не сто решије. Хочу једну малу гараву, срну као бара харапи. Da joj krene šap na čarapi, kad je poljubim. Hoću jednu malu garavu, da je grizem kao jabuku, da miriše na moja stuku, kad se probudim. Đorđe Balašević. Đorko, Đorđe Balašević, točen odgovor, bravo, bravo, bravo.
Ajde ušte jedna pa da vidim što ti ispadne. Četiri. Četiri. Šampon protiv opaljenja na kosa za Miki, koliko što gledam. Da. Ajde, može. Bioblas samo za vas. Ne znam kako ti je. Drug što te pokrije. Il sama vo postela. Pernica si gušnala. Samo znam nekoga ši negde. Kete sretnam pak. Pokre neke blesne. Ko se duha vo mrak. So pogled djek ti raskažam. Kreka bez tebe ne možam. Ima nešto. Posilno se. Vlado Janevski. Vlado Janevski, točan odgovor. Bravo, bravo, aplauz me molam. I tri točni odgovori za Miki i Spider. Svega odi meso. Spajki. Tak, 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 tak. Da vidim što ke ispadne. Da, od kojeg je pročetam, togaš, dragi moji, počnuvame, znajete, ne, baš objasnujem na ekipa B. Počnem, jaz čitam. Brzi prsti se poprašam. Koliko grama ima jedan ton? Tak, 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 tak. Ekipa B. 100, 200, milion. 100. 100. Ajde da vidim da je točno. Ekipa B, ekipa A. Milion. Milion. To je točen odgovor. Elena Vidijatineja. Broj 2. Во народната песна Мито варил калеш Дончо е опеано јуначкото дело на Дончо. Екипа Б повторно Кумановчето, Штипјанчето, Струмичанчето. Б. Кој? Ти да ке кажеш Б, меѓутоа и да го прочиташ одговорот, така треба. Добро. Понатаму. Ако ја нарекуваме облеката што може да ја носат и мажи и жени. Екипа А. Дуплекс, делукс, унисекс. Дуплекс? Унисекс, унисекс. Каков дуплекс, сирена? Ајде. Број 4. Дополнија поговорката. Угоре високо, Б. Угоре широко, удолу ниско, удолу длабоко. Б, удолу ниско. Удолу ниско. Екипа А. Удолу длабоко. Точен одговор. Абе, Спайдермен, како ти се мизна? Број 5. Запршка се прави, кога во врело масло ќе се испржат кромит, црвен пипер и... Екипа А. Павлака, брашно јајца. Брашно. Зошто така мора, Елена? Ако го утнеш оваа, Елена, као доматинка ќе ти се налути. Број 6. На кој жанр му припадја познатиот филм Петок 13-ти? Екипа Б. Дали е тоа? Комедија, хорор, вестерн. Тоа е точен одговор, хорор. Одличен одговор, браво. Кој бекрија е добар со сите во познатиот хит на Елена Георгиева? Екипа Б. Мите, Жаре, Ване. Вие зашто не снимате? А, Мите. Мите, море, Мите. Штискайте и вие, шо правите вие? Ништо не правите. А, така полека никој пати. Во еден свој голем хит, Елена Ристецка тврди. Б. Мене ми е доста, мене ми е гајле, мене ми е жешко. Под да, мене ми е доста. Под А, точен одговор, мене ми е доста. Според суеверието, ако девојката седиња ќош од масата, Б, повторно, ке земе богат маж, нема да се омажи, ке се мажи два пати. Јас мислам дека е под. Под која? Под В, ке се мажи два пати. Ке се мажи два пати, ке се убијам одма јас. Нема да се омажи. Нема да се омажи. Тоа е точен одговор. Добро бе. Мики Маус, амам бе, Мики. И последното прашање. Кој звук се слуша кога свири гајда? Екипа. Рум дум дум ду рум дум. Лиду, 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 ду, тиру, тириру. Пода. Пода? Не, лиду, лиду, ду. Под Б. Кој е? Б. Читај го.
Lidu, Lidu. Zaka je točen odgovor. Lidu, Lidu. Vele majko, se ispotiv. Jedan aplauz za dve te ekipi. Znači, ekipa B 10 poeni, ekipa A 5 poeni. Sega za sega, da vidime sega što lele tablica. Su tabletke veseljaki igrame. Ajde, zemi Irena. Koliko dobro se poznavame. Повелеле да видиме што ќе се случи. Повелете, сега се враќаме за 3 секунди. Бидете тука. Ајде, почуваме со играта. Колку се познавате или колку... Ајде, видите што е. Јас читам... Какви филмови гледа Елена? Не се гледате. Туку треба да пишуваш, Елена. Комедии, љубовни, хорор, акција, цртани. Да, може и тоа што го напиша. Готова? Овака треба да свртиш. Ајде. Хорор, турски, ништо! Ау, ау, ау. Па што гледаме сега? Па добро, сега гледате тоа. А прашањето се однесува до Ирена. Како е името на симпатијата од класот на Ирена? Нема таков. А, так... Нема таков, се извинувам, шо си ти? Спајдермен, Супермен, нема таков. Немаш симпатија? Не. Абе тоа за телевизија, ти не ми ги кажувај мене. Немам. Немаш? Добро, ќе го преформулирам прашањето. Случајно да не знаеш кој е... Кој момче највише и се пушта на Ирена од селото? Од селото, од кај вас? Мора да знаеш, се пиете кафе вие. И мора да ти кажа, а, мори... Ништо не кажува. Ебе, како ништо не кажува? Ако се пиеме кафе, не кажува ништо. Мора да напишеме нешто. Многу е затворена. Затворена е? Да, не кажува. Стварно си затворена? Не. Не. Ништо. Преформулација. Чевли, кој број носи Ирена? Ирена? Да. Триесосум, точен одговор. Број три, прашање. Без што не излегува од дома, пудра или маскара? Едното од нив. Едното од... За мене? За тебе, да. Без што не излегуваш во торба, пудра или маскара? Елена, готова? Ајде. Вели пудра. Пудра, точен одговор. Ирена, не туку таму на комшините, туку овака. Важи? Ајде. Број 4 прашање. Што би избрала, да мие садови или да чисти со правосмукалка? Елена сега, домаќинкава. За Елена е прашањето. Што би избрала поеки? Да мие садови или со правосмукалка да чисти? Садови, садови, точен одговор, добро. И последното прашање, колку кафења на ден пие Елена? Врти ме. Три, абе, кај, абе ти, однака. Да. Сигурно на овакво беше, на среќа. Аплауз ве молам. Јас мислам дека добро беше, јас сум задоволен од можни 5-4 одговорени. Сега да видиме Мики и Спајдермен што ќе направат. Три бодови, три поени е разлика во корис на екипата А, меѓутоа екипата Б се уште не играла. Имам 5 прашања со можни 5 точни одговори. Добро ќе биде. Колку ќе освоите, ќе видиме. Читам прво. Оменен фудбалер на Ванча. Па бидејќи знам дека гледаш фудбал, бе Ванчо, затоа. Готово? Хајде. Да. Врти. Чега то? А, уште не си готов. Табличките пред вас. Готово? Шо нам?
Se premisli. A, se premisli, dobro. Ronaldo, Goran Pandev! Kad treba da gi osokolime. Broj dva. Što, glumci nema rao. Na koji datum pravil sinoć svadba? Ajde. Ni godine ili ne? Datum i godine, normalno. Komplet. Čekaj. Pa, jako se misli. Dedo, vnucivo da slušta. Imaš brat ili sestra? Brat. Brat, postar? Pomal, bih mi zajedno. A, be da, mi tekne. Ti koliko dečine imaš? Dve. Dve. I toj? On ima tri. On tri, mašala pet. I ne mi tekne. Čekaj, ne mu teknuo se, gledaj. Svega bliznački dobi pred mjesec. Bravo, bravo. Se živi i zdravi. Čekaj, dedo, ušte mislim. Aj, godinata barem, da bi pomognem, ajde. Te stavam u nebranu. Ajde, godinata ne znaš? Godinata valjda znaš. I ta ne znaš. Ja znam, ali mi tekne. Ja znaš, ama ne ti teknula. E pa, slušaj, ti kažem, najstarijot vnuk koliko godin ima njegov? Minus toliko. 29.11.2013. 23.11.2013. Permutacija, permutacija, ništo. Ajde, treto. Kako ja vika snajata na galeno. Ženata na vančo, kako ja vika svekorod. Martina? Marina. A Marina, Marina. Da, točno. Samo Marina je vikaš. Ne Marinče, nešto ovo. No, no, Bože sad. Mene ne me vikat, ne vikam ja. A tebe, kako te vikat? Po ime? Čale me vikat. Čale? Da. To je najonaka. Što je to da se kažemo tate? A be, to je toliko teško im je da go... Teško im je. Čudna rabota. Broj četiri. Koga je rodena ženata na vančo? Роденден, од кога е? Година, не мора, не мора. Како? Година. Абе, мама кога е родена? Жена ми, на Ванчо, жена ми, не, мајка ми. А, да, да, твојата, да, да, се извинувам. Се извинувам. Мора да знаеш. Ја знам, онда ли знам? Сега година, прилика. Сега му кажа. Колку години има минус толку? Една математика. Dvadeset devet jedanaest osamdeset tri, bravo, bravo, bravo. Ništa ti je gutne. Pa ništa čudno, da je dobro svega. I posljedno to, koliko je visok Vančo? Jedan devedeset, jedan devedeset četiri. Ne, ne, dobro, dobro. Ajde da ga pozdravimo. Povelete i svega odime so... Одлучувачката последна игра веднаш се враќаме. Почнуваме со последната игра и тука ќе се одлучи кој оди во вториот циклус, во втората емисија, а кој ќе биде, ќе видиме многу многу брзо. Но ја прво да си прочитам 10 прашања. Ве молам кога ќе ги слушнете сирената која ќе ја слушате од тогаш, важи? Може. Значи, во дозла, екипа А. Дозвола. Дозвола, точен одговор. Пор, ре, тер. Пор, те, не. Репортер. Репортер, точен. Ајде. Екипа А. Репортер. Одговор, репортер. Промени на времето. Ајде. За лакто, Б. Лактоза. Лактоза, добро е, така е. Нос лич дво, Б. Дволичност. Дволичност, окей, 4-4, ле-ле. Лонимеру, Б. Руменило. Руменило, точен одговор.
Ras istok. Izrastok, točen odgovor. Nali se ki? A. Stop. Kiselina. Kiselina, ekipa B. Točen odgovor. Zici, kompoja. Kompozicija. Taka je kompozicija. 10-6. Jago, trvi, B. Trgovija. Trgovija, točno. Ti op za mi. B. Optimizam. Optimizam, točen odgovor. I aplauz jedan, 14-6. Толку беа 10. Пресврт имаме во последната игра. Слабо ми правите вие и на првата некако слабо ви излезе, ама дали беше до... Не знам што беше, ама како и да е. Дојдете сега тука до мене, ние веднаш се враќаме. Често страдам од стомачно-цревни пораметувања, инфекции и проблеми со варењето. Тогаш на помош ми доаѓа пробиен во кесичка од Фортекс. Ми го препорача мојата лична докторка за зголемување на имунитетот и благодарение на него јас повторно сум во форма. Освен тоа, кога треба да земам антибиотик, таа задолжително ми препорачува пробиен Б-комплекс. Топло им го препорачувам на сите затоа што тој навистина действува. Најважната алкализација за здравието на човекот е микрофлората која се наоѓа во цревата. Тврдењето на Хипократ дека болеста започнува од цревата, во денешно време се потврдува. Запекот, диабетисот, автоимуните болести, алергиите, болестите на срцевите садови, онколошките заболувања започнуваат со дисбаланс во цревата. Пробиен е симбиотик, затоа што, освен пробиотичните видови, содржи пробиотика и инулин, кој им служи како храна на добрите бактерии за тие да можат да продолжат да произведуваат во човечкиот организам. Вие препорачувам серијата Пробиен на фармацевската компанија Fortex. Тие имаат богат асортиман од различни пробиотици за најголемите и за најмалите. Имаат таблети за џвакање, потоа во форма на капсули и кесички.